Господин Алим, ваша донација треба да најавиве да пристигне во Прилепската обшта болница, која што се состои од медицинска опрема. Како се одлучивте на овој чекор и зошто сакате да донирате во вашиот роден крај? Као прво, јас сум роден во Македонија и родниот крај, јас живеам во Турција и работите се тука све, али родниот крај, роден крај, ние никогаш не озаборавиме се, која сме тука пристојни, ако не физички, тука сме пристојни. Денес е ден на солидарност, значи, јас така тоа го мислам, не е ден на колку што ќе се заработи или изгуби, него ден на солидарност, значи, сите луѓе што живеат доле во тој регион, имаат право да имаат максимално најдобра медицинска заштита и као денеска е денот, наравно, борба против COVID, али утре ќе настане и други проблеми. Така да ние треба да ги совршуваме болниците, да бидат современи болници, за да можат тука вработените доктори и медицински сестри да можат на удобен начин да вршат медицинските услуги на населението наше во Прилепскиот дел. Јас мислам дека ова е као една солидарност ден. Јас сакам да запалам еден пламен за сите наши бизнисмени, дали живеат во Прилепскиот регион или во странство, е ден да направиме нешто и ние као поединци, као бизнисмени. Не да чекаме само од владата. Владата е до сега, Македонија долго време не правеше никакви реформи. Последната влада направи толку големи чекори, ги направи добри услови за инвестиции во исто време во Македонија. Тоа е многу добар чекор за сите население и државјани што живеат во Македонија. Влезот во НАТО и преговорите во Европска Унија, владата возведена со премиерот Заев, навистина направи многу добри услови и не потикува и нас, што живееме во иностранство, да доаѓаме и да инвестираме во нашата земја. Значи, во што се состои вашата донација и колкава е незината висина? Нашата донација се состои од 10 кревета за интензивна нега, 20 обични кревети, маси за пациенти, кревет за хитна реакција, носилки, колички за инвалиди и неподвижни луѓе. Нашата донација негаде до 65.000 евра од фабрични изгледна цена од тука. Таа ќе стигне за два дена, ќе биде кај вас таму. Така да, такам повторно да повторам, нашата идеја и цел е за подобри услови да ги имаме во нашата болница во Прилеп. Спомнавте и тоа дека се отворат можности за нови инвестиции, па дали вашата компанија од Турција би можела да размислува за инвестирање тука во Македонија? Нашата компанија Македонија е во фокусот на нашата компанија и во наредните две години имаме неколку проекти што ги веќе правиме за инвестиција во Македонија. Со што се занимавате? Една од тие е енергија, една другата е за производство на мебел. Два вида енергија планираме. Една е соларна енергија и другата е хидроенергија. Изградена соларна централа и хидроцентрала? Да, тоа се во идните две години нашите планови за Македонија. Со што се занимавате како бизнисмен во Турција? Ние као бизнисмен во Турција првата дејност почна од 99-та година со трговија на плочести материјал за производство на мебел, тоа и верица Медиапан. Другата дејност почна од 2010-та година производство, земавме една фабрика, мала фабрика, производство на фолија, пластична фолија. После тоа ние за 4 години инвестиравме некаде до 30 милиона долари. Денеска стигнавме негде до 250 вработени во фабриката и
50% од производството не е во Екс. Како се вика вашата компанија? Во Турска имаме две компанија, едната се вика Alimorman, другата се вика Boyd Plastic. Исто имаме едно голем магазин во Црна Гора, во Бар, во пристаништето. Тука исто вршиме трговија на плошести материјал, некаде во слободната зона има простори околу 12.000 квадрати. Сега ново, актуално, во март стартувавме исто со производство на денешните многу потребни медицински маски, така да направивме една брза инвестиција до 2 милиона долари, и што веќе стартувавме, и така да дневно работиме по 300.000 маски на ден. И еден голем дел од тие, додека беше кризата во Турција, ние ги донираме во Турција за потребите на Турција и болниците. Сега од овој месец почнавме и да работиме и за експорт и внатрешниот пазар. Господине, ви благодарам за разговорот. Благодарам и аз вас, на вашето внимание.